Ольпичка, это партия, твоя партия, так ее называют. Я понесу следующие листы на кандидатские листы на плотеници за первая изборная единица. Носител е Мирјана Најчевска. Најчевска, и мислам дека е без вама горе. Втората изборна единица е Ѓорѓе Марјанович. За петата изборна единица Илија Тодоровски како носител на оваа изборна единица за оваа листа. Доуредени се по нашето известување, онака што баравме, на време доставено до уредувањето и сметам дека треба да ги прифатиме овие три кандидатски листи за трите изборни единици на твоја партија.